Вечерва во 20:30. Син не среќен ли е, Зенеп? Мене ми изгледа среќно. Мислам дека е среќен, ама јас воопшто не сум. И јас. Донесовме одлука заедно со Зенеп. Каква одлука? Се селиме. Каде ќе се селите вие? Во Америка. Јас еднаш ќе ги помирам листовата, да бидеш далеко од мене. Уште еднаш нема да можам. Ќе заминете преку мене мртов. Тато те мола. Татко те во право, Зенеп. И ние сакаме мир и најдовме решение за тоа. Е, поточно мука да снајде. Мајка ми. Очекувајте голема доза хумор и многу љубов. Ај, какова да е мојата сродна душа? Мукадер, безобразна мукадер, каква сродна душа, бре. Овој може само сродно магаре да ти биде. Видете, сакаме семејно да добиеме терапија по ненасилна комуникација. Веднаш после, животот не е песна. Што се смее вака овој? Од каде да знам, душо изгледа како да доживеал нирвана. Љубов на канал 5 во 20:30. Да, господин Шефкет, со вас ќе започнеме. Со мене? Аха.